До крајот на светот и понатаму е насловена неделата на австралиски филм која Кинотека на Македонија ќе ја организира од 26 до 30 јануари, кога ќе прикаже пет филма од австралиската кинематографија, снимени во изминатите две децении. Филмската ревија ќе почне на 26 јануари в сабота од 20 часот со играниот филм Црниот балон од 2008 година, по сценарио и режија на Елиса Даун. Наредниот ден на програмата е Џиндабаин од 2006 година во режија на Реј Лоренс. На 28 јануари ќе биде прикажан Црвениот пес на режисерот Крив Стендерс од 2011 година. Чинијата во режија на Роб Сич од 2000 година е на 29 јануари и Ромул, мојот татко на режисерот Ричард Роксбург од 2007 година, со кој на 30 јануари ќе заврши неделата на австралиски филм. Кинотеката наведува дека од австралиската кинематографија, навидум мала во споредба со Холивуд, продукциски произлегле големи кинохитови како Крокодил Данди од 1986 година со Пол Хоган, со вкупна заработувачка од 328 милиони американски долари. Неговото продолжение во 1988 година со 240 милиони долари профит, како и Лудиот Макс, Патот на гневот од 2015 година на Џорџ Милер.